Апсолутно најдобар резултат на Светската олимпијада за геонаука постигнаа ученици од Свети Николе, Делчево и Куманово. Тие на олимпијадата потврдија огромни познавања и успехот е заслужен, изјави менторот професор Илија Милевски. На овие олимпијади има повеќе категории. Ова што се медалите се во таа така наречена главна категорија или така наречена data mining test, со многу проблемски задачи, каде што треба учениците да се снајдат. Сето тоа е на англиски, значи, мора да ги познаваат и термините и така натаму, значи, и да одговорат на проблемски прашања. Значи, ако се, да кажеме, не знам, климата влоши за наредните 50 години, што ќе се случи со реките, со планините и така натаму. Да, во овој случај имаме Ева Ивановска, значи, од Делчево, која што освои сребрен медал, Горјан Андроников од Свети Николе, кој што исто така освои сребрен медал, и Мелани Максимовска од Куманово, која освои бронзен медал. Втората група е така наречена Earth System Project, значи проект се работи и презентација поврзани со геонауките и со земјата. Ева Ивановска има освоено златна награда, а Горјан Андроников бронзена награда. Третата категорија е уметност во геонауките или Art in Earth Science, каде што повторно Ева Ивановска освои одлични резултати. Според Милевски, успехот е уште поголем ако се знае дека натпреварувањето беше на англиски јазик, а нашите ученици покажаа врвно познавање. Навистина сѐ на сѐ извонредни резултати и сите сме изненадени, ни деканот беше тука на средба на деканот на Природно-математичкиот факултет, значи да ги посети, да ги види, да поразговара со учениците, и реално ова е одличен резултат и за нив, и за нас, но и за државата.